Добри ден. Good afternoon. It's good to be back in your home again. Драго ми е што повторно сум кај вас дома. We are looking at the laws of health. Ние гледаме во законот на здравјето. And we're on number 7. И сега сме веќе кај седмиот закон, And that's going to be rest. а тоа е одморот. Now there's various types of rest that we could talk about. Има различни типови на одмор за кои што можеме да зборуваме. I call them vitamin 1, 2, 3, and 4, Јас ги викам витамин 1, 2 и 3 и 4 and 5. и 5. All right, we got our daily rest. Имаме дневен одмор. Okay, and that's what I'm going to spend the most time on. Тоа е каде што ќе посветам поголем дел од времето на ова. Then we got what's called a weekly rest. А имаме и седмичен одмор. Then we have what's called recreation or recreation. Имаме рекреација или повторно создавање. What is that? Што е тоа? If you work at a desk job all day, Ако работите на маса цел ден, at the end of the day, you're going to have what we call hypertonic stress. на крајот од денот ќе имате хипертоничен стрес. You need to go out and exercise. Вие мора да излезете да имате вежба. If you work all day outside, working hard physically, А ако работите надвор физички цел ден, you have hypotonic stress. ви имате хипотоничен стрес. Go home and sit down and relax for a while. И треба да седнете дома и да се релаксирате некое време. Then we have what's called meditation. Имаме и медитирање. That means sometime during the day you just read something that's uplifting, something spiritual. Во текот на денот треба да имате моменти кога нешто духовно ќе ве подигне. Then there's the fifth type of rest. И постои петтиот тип на одмор, But we're not going to spend any time on this one. али на овој нема да поминеме многу време. Most people will spend a lot of time in that rest. Поголем дел од луѓето ќе поминат голем дел во овој одмор. So, vitamin R1, Витамин број 1, our daily rest. нашиот дневен одмор. We work on a schedule. Ние работиме по една шема. We call it a circadian rhythm. Ние го викаме тоа дневен ритам. All right? So let's say we go to bed at 9 o'clock. Ајде да кажеме дека идеме во 9 часот на спиење. Now we're looking at the ideal rhythm. Ние зборуваме сега за еден идеален ритам. If you go to bed at 9 o'clock, Ако одите на спиење во 9, around 2 o'clock, we're going to be at our lowest level of everything. Во 2 часот наутро тоа ќе биде најнискиот ниво од С. Temperature, Температурата, blood pressure, крвниот притисок, you're in deep sleep. вие сте во еден длабок сон. This is where you should be, around 2 o'clock in the morning. Тоа е времето во 2 сатот наутро каде што би требало да бидете. And then around 11 o'clock, И некаде околу 11 часот, you are at your most alert. а вие сте најмногу сконцентрирани или освежени. You've had good rest, Сте имале добар одмор, you've had a good breakfast, сте имале добар доручек you're on top of your game. и вие сте сега на врвот од вашиот ден. But what happens if we move 9 o'clock to midnight? А што ќе се случи ако го помериме тоа време од 9 до полноќ? And many people do this. Поголем дел луѓе тоа го прават. When I do cancer seminars Кога имам семинари за луѓе кои што се заболени од рак, for cancer patients, за пациенти со рак, I always ask, what time do you go to bed? секогаш ги прашувам во кое време одите на спиење. It's always between 11 and 1. Тие секогаш велат дека е тоа период од 23 часот и 1 после полноќ. Not good. Не е добро. So if you move your bedtime late, А ако го померите вашето време за легнување за подоцна, what happens to your low period? што се случува со вашиот низок период? That becomes in the middle of the morning. Тој тогаш се поместува некаде во средината на утрото. You probably haven't had a good breakfast. Сигурно нема да имате добар доручек. So now you got to suck down coffee Сигурно ќе седнете да испиете кафе or sugar drinks или некој напиток со шеќер to give you fast, cheap energy. за да ви даде брза и ефтина енергија. But now,
when you're supposed to be at the top of your game, кога треба да бидете на врвот од вашите способности, that's now late in the afternoon тоа се случува значи касно во попладневните when часови, you should start relaxing. кога треба да се опуштате. But now you got the energy А вие сега имате таа енергија and you're ready to do stuff. и сте спремни да направите некои работи. So you can't go to bed at 9 o'clock because you're doing stuff. И затоа не можете да отидете во 9 часот затоа што морате да работите нешто. If we're not getting the right amount of sleep, Ако немаме доволно време за спиење, it damages our cardiovascular system. тоа го оштетува нашиот кардиоваскуларен систем. We got too much of that already. Ние веќе тоа го имаме премногу. It also weakens our immune system. Исто така го заслабнува и нашиот имунен систем. Miss 2 hours of sleep, А ако само ви недостасува 2 часа од спиење, cut your immune system in half. го намалува вашиот имун систем на половина. And that's the system that keeps us healthy. А тоа е системот кој што не држи да бидеме здрави. Let's say you're sitting there listening to us right now. Ајде да кажеме, вие сега седите и ме слушате. Everything we're saying is going into short-term memory. Се што ќе ви го кажеме сега оди во кратка меморија. If you get a good night of rest, А ако имате добар одмор, it puts it where you can retrieve it easily. мозокот ги поставува таму од каде што може многу полесно да ги повлече повторно. I compare that with a neat file cabinet. Тоа е како вашиот кабинет кој што го имате во канцеларијата. Your brain is a file cabinet. Нашиот мозок е таков кабинет кој што може да се ставаат фолдерите, Filled with information. кои што се полни со информации. But now let's say you listening to this class, Ајде да кажеме, вие го слушате сега ова предавање you got all this stuff in your short-term memory, и сето ова го имате во вашата меморија за кратко памтење, but tonight you stay up late. али вечерва ќе останете до доцна будни. Where does that information go? Каде ова информација ќе замине? Everywhere. Секаде. Everything you've ever heard, Се што сте чуле, everything you've ever smelled, се што сте помирисале, everything you've ever tasted, се што сте вкусиле everything you've ever heard и се што сте чуле is stored in this marvelous brain that we have. е сложено во овој прекрасен мозок кој што го имаме. And scientists have probed people's brains, Научниците го истражувале мозокот, stimulated certain areas, ги стимулирале одредените подрачја, and the person's awake. личноста е будна, They're in that place again from 50 years ago тие се повторно во своето место пред 50 години, because it's all there. затоа што се тамо. But that doesn't help you if you're taking a test on the information I'm giving you today, Али тоа не помага, значи да го решите тестот кој што ќе ви го дадам денеска. because your brain looks like a messy file cabinet. Затоа што вашиот мозок изгледа како ормарче каде што сите фајлови се распрчкани. Very interesting study done. Едно многу интересно истражување е направено. They gave a group of students a lecture in the morning. Им одржале час предавање на студентите рано наутро. And then they gave them a test on that material in the evening, 12 hours later. И им дале тест на истиот тој материјал само за 12 часа подоцна, значи попладне. Second group of students, Друга група студенти they gave them the class in the evening time им одржале час во попладневните часови and gave them the test 12 hours later in the morning. и им дале тест за 12 часа, значи рано наутро. How'd they do? И како го направиле? The group that had rest in between Групата која што имала одмор помеѓу овие два настани, did much better on the test поминале многу подобро на овој тест. because short-term memory is put neatly into long-term memory. Затоа што ова кратката меморија ги сложила во долга меморија во мозокот. Students are in school all week. Учениците се во школа цела седмица. And then one night on the weekend they go out and have fun and they stay up till late at night. И
една вечер заминуваат да останат касно до да имаат забава. They've erased much of what they learned the week before. И на овој начин тие го бришат она што го училе во периодот од седмицата претходно. They got to do a lot of review to get it back in their minds again. Значи морат повторно да поминуваат низ тој материјал за да можат да се сетат на она што го учеле. Now, I don't know how many of you listening were pilots of airplanes. А не знам колку од вас ги слушате пилотите во авионите. I was a pilot. Јас сум бил пилот. The most dangerous time in flying an airplane is when you're taking off and when you're landing. Најопасна моменти во летањето е кога треба да полетате и кога треба да слетате. Okay? Researchers did an interesting experiment. Истражувачите направиле еден интересен експеримент. At Trans-Pacific flight Во транспацифичките летови from America to Asia, од Америка до Азија. okay? And they looked at if a pilot was rested or if he was tired. Тие гледале на пилотите дали тие се одмарале или се уморни. Okay? So if they were tired, А ако се уморни, they made 120 mistakes тие направиле 120 грешки. compared to 34 if they were not tired. Наспроти оние 34 кои што не биле уморни. But when they came to land the airplane, Али кога доше до оној момент кога треба да слетаат со авионот, the most critical time, до оној најкритичниот момент, those who were tired made 22 mistakes. оние кои што се уморни правеле 22 грешки. Those who had rested made no mistakes. А оние кои што се одмарале не правеле ниту една грешка. Now, I've been flying around the world for a long time. Јас патувам и летам по овој свет многу долго. Flying from Johannesburg, South Africa to Atlanta, Georgia. Значи од Јоханесбург до Атланта во Џорџија во Америка. 16 solid hours. Цели 16 часа. But they got 2 complete crews on the airplane. Али постојат две екипи кои што се наоѓаат во авионот. And they switched them. И тие се менуваат. The Trans-Pacific, 2 whole crews. Значи Транспацифик постојат само две екипи. Because they know how dangerous it is. Затоа што знаат колку е тоа опасно. Here is a brain scan of 2 people. Тука е скен на мозокот на две личности. Arrested brain, Ова е мозок на личност која што е одморена a tired brain. и заморен мозок. Now, this scan looks like something else. Али ова може да изгледа како нешто друго. Somebody with Alzheimer's disease. Ова може да изгледа како Алцхајмерова болест. We need the rest. Нам ни е потребен одмор. Another study that was done. Уште едно истражување кое што е направено. Is it more dangerous to drive alcohol impaired or tired? Дали е опасно да се вози под дејство на алкохол или кога сте заморни? Now, there's laws against the alcohol. Постои закон против алкохолизирана состојба и да се вози. But how do you know if somebody's tired? Али како знаете кога некој е уморен? Well, usually it's after they've had the accident. Тоа е најчесто кога веќе ќе се случи несреќата. People who are tired make 10 times more mistakes than people who are alcohol impaired. Луѓето кои што се уморни прават повеќе пати грешка во однос на оние кои што се под алкохол. Now, we have in Montenegro, Ние имаме нешто во Црна Гора, Macedonia, во Македонија, United States, во Соединетите Американски држави. and many other countries, daylight savings time. Она што се вика време на сочувување, значи зимско сметање на време и летно сметање на време. And here's what they have found that happens the day after we change our clocks. И еве што откриле што се случува само ден подоцна кога ќе смениме часовникот. In the springtime, Во пролет, when we lose an hour, кога губиме еден час, the next day, следниот ден, there's going to be 8% more fatal automobile accidents. значи ќе имаме поголем број на сообраќајни несреќи за 8%. In the fall, Во есен,
when we set the clocks back 1 hour, Кога го враќаме часовникот за 1 час назад, the next day, следниот ден, 8% fewer fatal automobile accidents. значи за 8% помалце имаме сообраќајни несреќи. Let's do each other a favor. Ајде да си направиме услуга едни на други. You write my government, Вие сте мојата влада, I'll write your government, а јас сум вашата влада. and say, stop this craziness. Ајде да го сопреме ова лудост. Too many people are dying. Премногу луѓе умираат. But this study was expanded by another organization. Али ова студија е продолжена од една друга организација. They weren't looking at just fatal automobile accidents. Тие не гледале само на сообраќајните несреќи. They were looking at all accidents the next day. Тие гледале на сите несреќи во следниот ден. In the spring, Во пролет, 60 to 70% more accidents of all kinds. 60 до 70% на несреќи од било какви врсти. Because we're missing that 1 hour. Затоа што ни недостига тој 1 час. We've got to take care of ourselves. Затоа треба да се грижиме за нас самите. We need some better sleeping tips. Потребни ни се добри упатства за сон. One of the main ones that science is talking about today. Еден од главните за кои што научниците зборуваат денеска, We need to sleep in the dark. ние треба да спиеме во темница. Our room needs to be dark. Нашите соби треба да бидат темни. They've done a large study. Тие направиле едно големо истражување. Took a satellite photo of a city. Направиле сателитска снимка на еден град. And they found that the areas that were the most bright И откриле да подрачјата каде што се најсветли, најосветлени, greatly increased their risk of cancer. големо зголемување на ризик од заболување со рак. Lung, breast, prostate, colorectal. Значи на бели дробови, на дојка, на дебело црево. Our bedrooms have to be dark. Нашите спални соби треба да бидат темни. And here's what the study says. И еве што ова истражување вели. This is the Asian Pacific Journal of Cancer Prevention. Значи ова е азијско-пацифичкиот списание за рак. We must eliminate artificial lights at night. Ние мораме да ги смалиме вештачките светла во текот на ноќта. Where do we find that? Каде ќе го најдеме тоа? Well, we do that with our clock radios. Тоа е со нашиот радио часовник. Keep the bathroom door open with the light on. Ако држиме вратата на тоалетот отворена, Lights coming through from the city around you. Светлоста влегува од надвор од градот во кој што живеете. Our decorative lights in our room. Од декорираните светла во нашата соба. Night lights. Ноќните светла. Keeping the television on. Ако го држиме телевизорот вклучен, Stay away from these lights. Бидете на страна од овие светла. Make it dark at night. Направете да биде темна ноќта.